Momento, vedete, samo moment. Dobro. Lazarević. Lazarević, aj se provjeri go streama, vidi tamo kako je obavesti me na poroka. Ajde, Venče, predsjedatelje, počnete. Значи, најнапред добро вечер и поздрав до сите учесници на ова предавање. Се надевам дека ќе го задржиме вашето внимание до крајот на предавањето. Со оглед на тоа што се наближува 8 март, денот, значи, меѓународниот ден на жената, на сите пчеларки им го честитам празникот со желба за добро здравје, убав живот и се најубаво. Се надевам дека идната година ќе се пофалиме сите, ќе ни биде подобро со во сите аспект, со секој. Венце, мутиран си, Венце. Се слушаме? Се слушаме, сега се одмутирам. Да. Значи, мислам дека отиде ова честитката за празникот, така ли? Се слушаме ли? Да, да. Се слушаме, веќе продолжи. Да. Значи, како што реков, не се наближува 8 март. По тој повод, значи, меѓународниот ден на жената, на сите наши пчеларки им го честитаме денот 8 март со желба за добро здравје, среќа и се најубаво. А пошто нашиот предавач е веќе спремен, се надевам може да почнеме со предавањето. Повели Иван. Иван, се слушаме ли? Да, се слушаме. Презентацијата моментално ја активирам. Дали ја гледате на вашите монитори? Да, да, да. Се гледа. Е, има. Значи, се е во ред. Да, Иван, почни со предавањето. Так, добро е, се е во ред. Благодарам, Венче. Добро вечер, колеги, пчелари, пчеларки, членови и гости на платформата на ПЗ Матица. Драго ми е што покрај состојбата со пандемијата, Матица преку управниот одбор, но и активните членови Марушков и Лазаревич, сепак најдоа начин да организираме едукација, овој пат не само на членството на Матица, туку и на други членови од други пчеларски дружења. Оваа соработка треба да продолжи да биде препознаена и во другите пчеларски дружења, а ние како ПЗ Матица да останеме како добронамерно, функционално пчеларско дружење за сите. Му благодарам на Венче за поканата и можноста да одржам едно предавање на тема мојот начин на производство на матичен млеч и матици по технологија на Додевски. Инаку, на кратко за мене, јас сум Иван Додевски, член на Матица од 2008 година. Исто така членувам во пчеларско дружење МАКБИ, тоа е дружење за заштита на автохтоната популација на медоносна пчела Apis mellifera Македоника. Инаку имам 15 години пчеларско искуство, преточено во голем број на обуки, како што спомнав, во нашата земја и надвор од нашата земја. Пчеларам заедно со татко ми, сопругата, со околу 500 пчелни семејства, лангструтови, распределени во Скопскиот и Велешкиот регион. Ова не е фамилиарно занимање и основно занимање. Инаку ќе се обидам во рамките на времето, од околу 1 час, да завршам оваа презентација на практично две теми. Успеав да ги вклопам во една, бидејќи дел од активностите кој што ги има во производството на матичен млеч и матици се поклопуваат.
повеќе ќе се задржа на оној практичен дел кој што нас пчеларите секако нели најмногу не интересира. Па може да започнеме. Првиот дел е за матичен леч. Ќе спомнам дека физички својства на матичен леч, тоа е по боја бела до бедожолтеникава субстанца со горслив до киселкаст вкус. Поради нејзино вкусување се осеќа пецкање. Нејзиниот хемиски состав е доста комплексен, содржи 60 до 70% на вода, потоа протеини, липиди, шекери, витамини, ензими и киселини. Најкарактеристично е присуството на 10-хидроксидва-децинската киселина, која што представува маркер или индикатор при што, по што се разликува од останатите производи. Млечот, благодарение на неговиот богат хемиски состав, наоѓа широка примена не само нели во пчелното семејство, туку и кај луѓето, како храна и лек, потоа во фармацијата, козметиката и така натака. Инаку, матичниот млеч не е производ кој што пчелите го собираат од природата, како што е случајот нели со нектарот, поленот, прополисот, туку младите пчели работнички имаат млечни жлезди, хипофарингалната и мандибуларната млечна жлезда, кои што го излачуваат со цел хранење на младите ларвички. Тие се наоѓаат во главата на пчелата. Го излачуваат пчели работнички на возраст од 6 до 12 дена, но доколку има потреба, го излачуваат и по возрастни пчели. Значи, овие жлезди не атрофираат, односно не загрждавуваат. Зимските пчели, односно оние кои што се доцна есен, стануваат активни рано на пролет, кога е потребна нели производството на матичен млеч за производство на за нормален развој во пчелното семејство. Ларвите на младите пчели работнички и тротовските ларви се хранат со матичен млеч во првите три дена во нивниот развоен стадиум како ларва, а потоа во комбинација со мет и полен. За разлика од нив, матичните ларви до формирање на кукла се хранат исклучиво со матичен млеч, но и како возрасни матиците во текот на целиот нивни живот. Оваа разлика во однос на примањето на количество на млеч кој што имаат матичните ларви во однос на пчелните ларви и трудовските се благодарение тоа, значи тежината кој што, својата маса која што ја прават во тој период изнесува кај матичните ларви до 2700 пати за разлика кај работничките ларви до 1400 пати. Тоа е само заради храната која што примат, односно млечот. Е сега вакви истражувања правеле Скендеров и Иванов во 1986 година. Исто така други научни работници се занимавале околу оваа проблематика и детерминирале разлики во однос на хемискиот состав на лачење наменет за матичните ларви и наменет за ларвите за работнички пчели, значи за пчелните ларви. Таа субстанца е клучна разлика и предпоставува дека се излачува од мандибуларните жлезди. Се околу ова нема да навлегуваме, има многу хипотези. Ќе преминеме на она што ни е главно, производството. За да произведуваме матичен млеч, треба да имаме во предвид неколку работи, тоа се да имаме нели во природата поволни услови, односно да имаме доволна количина на внес на нектар и полен. Поленот кој представува протеин за пчелите, единствена протеинска храна за пчелите, но и потикнувач за активирање на млечните жлезди. Тоа е периодот на крајот на април, мај и јуни, кога се создаваат во природата нели услови за нектарење и поленова паша. Доколку таа прекине, потребно е ние како пчелари да помогнеме, односно да вршиме стимулативна прихрана, течна или пак со погача обогатена со полен.
Вториот фактор кој треба да го земеме во предвид при производство е да имаме, и е најбитен, е да имаме силни и здрави пчелни семејства. Во тие семејства треба да создадеме еден, да кажам, амбиент во кој што ќе имаме поголем број на слободни пчели, односно висок на пчела. Тоа ќе го направиме кога ќе имаме, значи, поголем број на пчели работнички и ќе биде доминантниот број на пчели работнички во однос на бројот на келии со легло. Овој поголем број на слободни пчели работнички ќе се ангажираат, слободни поднаводници, ќе се ангажираат во собирање на нектари, што создаваат услови за активирање на останатите пчели работнички, односно активирање на нивните млечни жлезди, поготово во недостиг на отворено легло. Значи, сите добро знаеме, кога имаме нели роидбено расположение кај пчелите, секогаш имаме голем број на маса на млада пчела, претежно затворено легло и помалку отворено легло. И сега ние тоа треба да го создадеме, нели, за да почне процесот на производство, а тоа ќе го создадеме во тие така наречени стартери и финишери. Покрај ова треба пчелорот да е стручен во оваа област, да е, нели, има познавање околу биологија на пчелата, искуство претрпено, подкрепено со техники и методи за производство, под физичка способност, да има добар вид, мирна рака, трпение во работата, специфичен алат и опрема, простор со хигиенски услови и така натака. Под специфичен алат и опрема, тука се мисли на калапи за изработка на матични чаури, потоа игли за пресадување, ќе ги спомнам кинеската игла за пресадување и германската, потоа пинцета за вадење на ларвите, силиконско или дрвено лажиче за вадење на матичниот млеч, разладен уред и замрзнувач за негово чување. Оние кои сакаат професионално да се занимаваат со производство на млеч, пожелно е да имаат машинска вакуум пумпа за усисување на млечот. Јас работам со неисе, бидејќи ефикасноста и брзината на вадењето на млеч е поголема. Но исто така, во исто време, не ги нарушувам матичните чаури. За разлика од тоа, го правиме со дрвени или силиконски лажичиња, каде што ја ги нарушуваме матичните чаури. И заради тоа, заради останување на целосно останување на тие восочни чаури, нели, и не деформирање, можам веднашка да ги искористам и повторно да пресадам. Ја прескокнувам онаа фаза, ќе видите понатака во презентацијата, фаза на полирање и феромонисување на восочните чаури. Значи, веднашка можам да пресадам без оваа фаза, добивам на време. Има разни начини како да се произведат восочни матични чаури. Имаме дрвени калапи, пластични, потоа силиконски, кои што се лијат со восок и се прават матични чаури. Покрај восочни постојат и пластични чаури, потоа дури има и пластични системи, како што е кинескиот Easy Queens или грчкиот APS, кои што се наменети за помало производство и хоби пчелари. Јас работам со ваков дрвен калап, на кој што се наредени вкупно 35 дрвени калапчиња за правење на восочни матични чаури. Калапот треба да биде на дното со димензија 7,7 мм, на висина од 1 см, 9 до 9,5 мм ширина. Восочни чаури ги изработувам од восок. Тој восок треба да биде од медни капачиња, значи да биде чист восок без парафин. Потребно е да имаме сад во кој ќе топиме восок со големина колку калапот.
Исто така треба да имаме уште еден сад во кој што ќе направиме еден раствор со медена вода, односно раствор со мед и вода, во кој што предходно пред да почнеме да ги формираме чаурите, потребно е да отстои калапот во него, за да можеме полесно да ги одвојуваме од дрвото. Исто така треба да имаме еден сад со ладна вода. Откако веќе имаме загреан восок, со 4 пот потопување во восокот на калапот, во зависност од нелиот температурата, се формираат восочни матични чаури со дебелина или јачина да не бидат лесно подложни на деформирање. Откако ќе ги формираме, оваа постапка повторно ја повторуваме, но сега на дното на келиите и додека е течен восокот ги прилепуваме за една, на една тенка дрвена лајсна, при што откако ќе се залепи за дрвената лајсна, се потопува повторно во восокот и како што гледате на фотографиите, ќе добивам овие матични восочни чауру преку во кои што пресадувам. Одбрав восок, бидејќи е анепластика, бидејќи е природен материјал. Подобро ги прифаќаат ларвите, пчелите, и многу лесно можам да ги заменам со нови. Дотолку имаме некоја неприфатена ларва или разрушена чаура, со помош на леткум го загревам тоа место и додавам нова восочна чаура. Откако ги спомнав, нели, и ги имаме сите овие предходна опрема, потребно е да направиме еден календар за производство на млеч. Јас го крстам тој како временски календар. При негово крирање се зема во предвид планираната количина за производство на млеч, за да знаеме со колку пчелни семејства ќе работиме и колку серии ќе имаме. Кога се работи според календар, се влегува во оваа шема и нема застанување. Имаме секојдневно пресадување на ларви, префрлување на веќе стартуваните матичњаци во финишер, вадење меч. Како пример, ќе го земеме 1.5. Значи, на 1.5. прв турнус имаме пресадување на ларви во сошните чаури и ставање во стартерите. Вториот ден имаме префрлување на веќе стартуваните матични чаури, на веќе стартуваните матичњаци, ги префрламе после 24 часа во финишер и исто така пресадуваме за втората серија. Третиот ден имаме пресадување за трета серија, префрлување на матичњаците од втората серија во финишер и четвртиот ден веќе ги имаме сите операции, односно имаме четвртиот ден вадење на млеч од првата серија, од првиот турнус, потоа пресадување нормално, префрлување на матичњаците од третиот турнус во финишер. И од тука сите овие активности ги имаме секојдневно. За да можеме да ги изработиме, потребно е да имаме време да бидеме присутни на пчеларникот, бидејќи ќе видиме дека подетално има операции кои што треба да ги менаджираме, па дури во одредени часови. Исто така тие да ги исполниме. Е, сега ги спомнав тука стартерите и финишерите, ќе преминам на нив. За да подготвиме стартер, например, едно пчелно семејство, силно, на еден кат, кој што има 8 или до 9 рамки легло, ја наоѓаме матицата, ја ставаме во рам изолатор и ја држиме така 9 дена. На 9-тиот ден, рамката со матицата, која што се наоѓа во изолаторот, ја тргаме во еден нуклеус и додаваме нормално една рамка со мед и добиваме тука семејство обезматичено со затворено со рамки со затворено легло, бидејќи 9 дена матицата била нели во изолатор, таму немаме отворено легло. И потребно е на овие рамки со отворено легло да направиме
контрола, да не случајно има див матишњак и потребно е тој да го срушиме за да не ни прави проблем. Ако ја има доволно густина на пчела, тогаш тој е спремен како стартер, во центарот, помеѓу рамките со затворено легло, се прави простор во кој ќе ги ставиме пресадените ларвички, односно рамката со пресадените ларви. Или пак, доколку имаме силно челно семејство на два LR-ката, матицата ја пронаоѓаме, ја спуштаме во долниот кат на една до две рамки со легло, останатите празни рамки за да може матицата нели да полага јајца, да се развива семејството и додаваме мет и полен. Во горниот кат го полниме тоа тело со рамки со затворено легло, 7 до 8 рамки и нормално мет и полен. После 9 дена помеѓу нив ставаме матична решетка. После 9 дена долниот кат каде што била матицата, го тргаме на страна, горниот кат го спуштаме доле. Во горниот кат имаме идентична ситуација како во првиот случај. Рамки со затворено легло, нормално се прави контрола да нема некој див матичњак, за да не ни прави проблем ако се изведе матица. И сега тука треба да внимаваме, бидејќи 9 дена матицата била во долниот кат, и заради незиното присуство, но и рамките кои што ги има веќе со отворено легло, голем делот младата пчела се има спуштено доле. Па потребно е да ги вратиме на си во стартерот, да ги стресеме пред влезот. Нормално, оние рамки кои што ги стресеме се распределуваат во други друштва каде што ќе имаат капацитет нели да ги одгледаат. Со цел нели да вратиме она пчела која што ни е потребна за стартер. А таа е младата пчела. Доколку немаме доволно пчели, можеме да искористиме други пчели од други пчелни семејства. Се истрестуваат пчели од рамки со отворено легло, бидејќи на тие рамки се наоѓаат младата пчела хранителка. Дотолку пак немаме таква можност, тогаш можеме да направиме ревизија. Односно, се стеснува стартерот на 6 до 7 рамки. Што сакаме да направиме? Она што ви го напоменав пред малце, а тоа е да имаме, значи, што е можно поголема маса на пчела во тој простор кој што ќе доминира во однос на келии со легло. И тоа го правиме, значи, на овој начин немаме отворено легло, имаме само затворено, а маса на пчела. Добро би било кога веќе имаме некој див матичњак изграден, тоа ни е еден показател дека во тоа друштво веќе има расположение и млечните жлезди кај младите пчели работнички се активирани и потикнати и со сигурност ќе знаеме дека веќе ако добро сме ги пресадени ларвите, тие нели ќе продолжат да ги работат. При секој формиран стартер или финишер мораме да водиме строга евиденција. Јас таа евиденција ја правам во најлонска фолија, значи ставам листови во кои што го запишувам датумот на формирање и датумот на пресадување. Ако немаме добра евиденција, ќе се изгубиме уште во првите неколку серии при производството. Како што спомнав, работам со восошни чаури. Откако ги имаме восошните чаури, ги имаме веќе спремни стартерите, кои што опишав како се спремат, сега доаѓа моментот да пресадуваме. За да пресадиме предходно рамките со восошните матични чаури, потребно е да ги ставиме на феромонисување и полирање од страна на пчелите. Тие се поставуваат нормално помеѓу рамките со затворено легло, за да се одржи температурата од како ќе ги пресадиме ларвите. На восошните чаури доволно е 40 минути до 1 час да бидат на феромонисување, за разлика од нив
пластичните чаури им треба многу повеќе време, и до 20 часа. Можеме да ги наполниме со мед, со цел пчелите да ги намамиме, да полесно ги побрзо дојдат до нив и да ги изработат. Тоа е една од причините зошто не работам со пластика. Откако ќе ги ставиме и ќе бидат завршени феромонисани, односно рамките, сега потребно да пресадиме. Пресадуваме ларвички не постари од 6 до 12 часа. Колку постала ларва пресадиме, толку помалку млечке најдеме. Како да ги препознаеме? Значи, овие ситни ларвички лежат како влакно, буквално, како влакно на вода, на безбоен млеч. Навистина се ситни, ако немаме искуство, добар вид, многу тешко ќе ги препознаеме. Заради тоа, овдека пресадувам, значи, пресадувам со кинеска игла, преку таа игла можам да црпам и дел од млечот кој што се наоѓа под ларвичката. Така да пресадувам на суво, не ставам капки со матичен млеч. Ке забележите на иглата, имам намонтирано една лед светилка, која што при незино вклучување свети на дното на келијата од каде што ја превземам ларвичката, исто така користам за одложување на ларвата. Многу ќе ви помогне ако ја направите, ќе имате многу подобра видливост над ларвите. Сега со тек на времето дури и нема потреба да се гледаат ларвите. Меѓутоа, за старт, за да имате еден фат на превземање на ларвите, потребно е да имате добра видливост. Со тек на време нема да гледате буквално во келиите кои ги пресадувате ларвите. Значи, само штанцате. И тоа е многу брзо, значи, не повеќе од 2 минути се пресадуваат 30 до 35 ларвички. Што би сакал да додадам на ова, многу битен момент е да не ги бараме ларвичките во семејство. Значи, ние ако интензивно произведуваме матичен млеч, потребен е материјал за пресадување. Значи, кај нас, например, се пресадуваат повеќе од 1000 ларви дневно. Ако јас допуштам тие ларвички да ги барам по семејствата, прво губам време, второ, многу тешко ќе ги најдам со идентична возрасна старост. Заради тоа и ова операција се планира. Значи, при секое пресадување, предходно 4 дена пред пресадување ставам рамка во рам изолатор, во матица, на темна рамка, изведена повеќе генерации, нели, на пчела, за да може полесно да се црпе млечот, полесно да биде и видливоста, и пресадувањето. Значи, овој дел се менаджира со цел да имам на располагање материјал за пресадување. Ако ги бараме, губиме многу време, и исто така треба да запазуваме на времетраењето на пресадување. Значи, што е можно пократок период, ларвите битно е да не бидат изложени на сонце, на ветер, значи на тивко место, под сенка, осетливи се на температура, да не бидат многу ниски температурите. Добро би било да имате просторија. Јас работам во една камп приколка или континер, можете да земете, каде што нема да зависите од временските неприлики. Со цел, значи, да секогаш имате можност да работите. Таква пресадена ларва ја ставаме во стартерот. Доколку нема нектарски поленова паша, тогаш прихрануваме стимулативно, не премногу, бидејќи ако прихрануваме повеќе, тогаш пчелите знаат да го сочарат и да ги изградат буквално матичњаците.
откако ќе поминат 20 до 24 часи, тие се веќе стартувани и сега треба да ги префрлиме во финишер. Финишерот представува едно силно пчелно семејство и можеме да го направиме на следниот начин. Во едно ја пролоѓаме во пчелното семејство матицата, ја спуштаме доле на неколку рамки легло, додаваме простор за низе, рамки мед. Во горниот кат, помеѓу горниот кат и низе, ставаме матична решетка, за да нема нели пристап до матичњаците горе. Во горниот кат, во центарот правиме простор каде што ќе ги ставиме матичњаците. Лево и десно од низе се поставуваат прво рамките со отворено легло, а потоа рамките со затворено легло, мед и полен. Спомнав и претходно, рамки со отворено легло до матичњаци заради температура и заради поблиску да биде нели младата пчела хранителка, но и да имаат каде да го лагеруваат и делат млечот. Е сега, исто така потребно е во финишерите да се вршат контроли. Значи, после 9 дена, бидејќи веќе во горниот кат немаме отворено легло, потребно е да се направи ротација, но и контрола на да нема некои диви матичњаци. Тоа е значи период на секој 9 дена се вршат тие контроли. Целта е да секогаш матичњаците бидат во близина на отвореното легло, доле на матицата. Иако ги ставаме рамките со затворено легло, тие во меѓувреме се изветуваат и се создава простор за непречена нејзина работа. Откако ќе поминат нели матичњаците во финишер 2 дена или пак од пресадување до вадење на млечот поминато е времето 64 до 72 часа. Тогаш треба да го извадиме млечот. Се отстрануваат ларвичките. Ларвичките треба да бидат како на фотографијата, ако добро сме ги изменаджирали. Значи, со идентична возрастна старост, се отстрануваат во еден сад и се црпе со помош на дрвено или силиконско лажиче, во се пакува во 10 грамски ампули. Откако ќе се спакуваат, најдобро е да веднаш кога пресадиме во истите. Кога пресадуваме во истите, бидејќи има остаток од матичниот млеч, многу полесно ги прифаќаат пресадените ларви во стартерот, па дури и немаме потреба да ги стартуваме, туку можеме веднаш кога да ги ставаме во финишери. Исто така, откако ќе го вадиме млечот во овие ампули, млечот се затвара со гумено капаче. Преку гуменото капаче, со помош на игла и шприц, се вади воздухот и веднашка се запечатува со восок. Потребно е да се заштити од сончеви зраци со помош на алуминиумска фолија. И исто така, веднаш кога го ставаме во замрзнувач на минус 18 степени на чување. На минус 18 степени можеме и до 2 години да го употребуваме истиот млеч. Исто така, има и друг процес на чување на млечот, а тоа е процесот на лиофилизација, каде што при температура на минус 60 степени со помош на сублимација се врши дехидратација, при што се одзема водата од млечот и се доведува до прашкаста состојба. Ова најчесто го прават фармациите во развините земји, но исто така и го злоупотребуваат. Бидејќи таа прашкаста материја сега ја мешаат со други прашкасти материи, како што се витамини и слично, и ги пакуваат во капсули, кои што ќе видиме во аптека матичен млеч, во кој што има 0,0001 милиграм млеч. Значи, тоа е повеќе маркетингски трик. Млечот може нашите муштери да го најдат единствено само кај
пчеларите. На овие фотографии ќе видите дел од резултатите на нашето пресадување. Тука и добро прифатеността на ларвите е резултат на долгогодишно искуство и добро спроведената технологија која што имаме за производство на млеч. Се работи за дневна количина околу 250-300 грама. Почнуваме крајот на април месец, мај и јуни. Од прилика работиме 2 месеци. Потоа доаѓа нели медоберот, имаме други активности. Ланската година имавме 57 серии пресадени, значи за се води евиденција. Она количество кое што се произведува, секогаш гледам преку информирање, едукација на најпрво на нашите муштери, значи преку медиумски на Facebook или преку нашата веб страна, па и со пчеларите, значи се трудиме да го пробиеме пазарот и да им укажеме на луѓето дека не е само медот, туку и млечот е еден навистина вреден, многу хранлив пчелен производ за луѓето. Ова се фотографија, значи кога се веќе извадени ларвите и се спремни за усисување на млечот со помош на вакуум пумпата. Како што спомнав, преку капачето се стиснува воздухот, се запечатува со восток, се чува во фрижидер. Ова е запечатувањето. Е сега здравствени придобивки од млечот. Ги има навистина многу, значи го подобрува имунолошкиот систем на човекот, регенерира клетки, зголемува црвени крвни зрнца и така натака и така натака, значи нема да се задржува многу околу овој слайд. Бидејќи нели нашата тема беше производство. Благодарение на нашата посветеност и работа, дојдовме до соработка со други пчелари од соседните земји. На оваа фотографија е од Евангелис, каде што е голем производител на матичен млеч и има собствен патент за технологија на производство. Тоа е пластичен систем APS. До него е колегата Ѓорги Андонов од Струмица, кој што е професионален пчелар и исто така голем производител на матичен млеч, па и матици и роеви. Исто така, тука и имавме ланската година, мислам дека беше или полани, дојден пчелар од Крит, кој што е, има над 800 пчелни семејства, исто така и у поголемите производители во тој регион. Разменивме искуство околу технологијата, беше доста изненадено наша страна, позитивно секако. Тука е и професорката доктор Хаджина од институтот во Неа Монданја. Во тој институт имам помината обука за одредување на нозема кај пчелите. И тука секогаш покрај нас е Узумов. Благодарение на него ги имаме овие соработки. Околу производството на матичен млеч, накратко, мислам дека овие беа главните работи кои што требаше да ги спомнам. Сега ќе преминам на вториот дел од презентацијата, а тоа е производството на матици по технологија на Додевски. Сега кога се работи за производство на матици, за разлика од матичен млеч, не ни беше битно каков материјал, односно која ларва ќе ја пресадиме. Значи, сега е битно каква ларва ќе пресадиме, односно кој генетски материјал ќе го имаме, за производство на матици и истиот тој ќе го дистрибуираме во нашиот пчеларник или ќе го продадеме.
се пресадува генетски материјал, односно ларвички, од пчелни семејства или матици, кои што имаат посакувани особини, а тоа се, нели, изразено хигиенско однесување, намалено одвранбено однесување, медопродуктивност и така натака. И сега, за да дојдеме до овие особини, потребно е да се вршат тестирања на одреден број на пчелни семејства. Со помош на овие тестирања се собираат податоци кои што се анализираат со помош на статистички алатки и се спроведува еден така наречен селекцијски индекс. Нова проблематика повеќе работи пчелско дружение МАГБИ, каде што заедно со Миролјуб, Бранко Соколов, Јонче од Матица сме членови. Селекцијата можеме на кратко да објасниме и наједноставно како избор на најдобри од најдобрите пчелни семејства. Нема да навлегувам околу методите, значи, например, како се одредува хигиенското несување, тоа се работи со ПИН тестот. Меѓутоа, нема да навлегувам околу оваа проблематика, бидејќи е засебна тема. Селекција на наватици е засебна тема, нема да навлегувам, значи, ние сме сега тука за производство на матици. Сакав ова само да го напоменам, за да имате во предвид дека во нашето производство на матици овој дел сериозно се зема во предвид. Значи, точно се знае од кој пчелно семејство треба да се пресадува, да се земе матична ларва, но и кои семејства треба да бидат трутовски семејства. Ке видите понатака во презентацијата. Во едно нормално пчелно семејство имаме една репродуктивно способна матица, која полага оплодени и неоплодени јајца. Од оплодените произлегуваат пчели работнички и трутовски. Пчели работнички и матици, од неоплодените излегуваат трутови. Матицата е најголема од сите и по големина и по тежина. По големина, во зависност од видот и годишното време, е околу 25 мм. По тежина матиците се движат, оплодените матици се движат со тежина од 250 мг. За разлика од нив, неоплодените матици се движат со тежина од околу 160 мг. Извинете. Најдобра продукција матиците имаат во првите 2 до 3 години. А потоа потребно е да ги промениме, бидејќи нивната продуктивност е намалена, а со тоа, во корелација со тоа, доаѓа и намалена нивната економска вредност, бидејќи произведуваат помал број на пчели. Помал број на пчели пак значи помало количество на мед. И затоа нели е потребно е да ги менуваме. Инаку е матицата мајка на пчели работнички, но и мајка и татко на трутовите. Преку нив ги пренесува, значи, нејзините особини. Ако сакаме да постигнеме една генетско подобрување во нашите пчеларници, значи, треба да се запазат матиците, ларвите од кои што ги пресадуваме за матици, но и трутовите, произлезени од нив. Како што спомнав, трутов служи како преносител на тело од нејзини од генетски материјал. Исто така ќе спомнам дека таа лачи феромони преку кои комуницира со пчелното семејство и го контролира и го одржува како една целина која што ја викаме еден супер организам. Пред 15-тина години со татко ми размислувавме како да направиме кошница во која што ќе имитираме, односно ќе одгледуваме матичњаци во присуство на матица, идентично како матичњаците од тивка смена кој што ги работат пчелите во едно нормално пчелно семејство во присуство на матица.
Сите знаеме дека матичњаците од типка смена се добро укранети и од нив произлегуваат висококвалитетни матици. Па заради таа цел направивме една кошница, која што во исто време ќе биде и стартер и финишер. Таа се состои од два дела. Во големиот дел имаме 13 лангструтови рамки. Во помалиот дел, кој што е поделен на три еднакви дела и се состои со по четири помали рамчиња со висина на лангструт рамка. Сите овие три дела се поделени со помош на матична решетка. Средниот дел покрај матична решетка со големиот дел исто така има можност да биде и целосно изолиран со помош на лим. Во овој среден дел ни се наоѓа матицата од која што сакаме да пресадуваме. Лево и десно од нејзе, позади матичните решетки, имаме рамчиња кои што ни служат како кои што служи како банка за рамки. Тие се значи исполирани рамки спремни за носење, меѓутоа матицата нормално не може да дојде до нив. 4 дена пред да сакаме да пресадиме, ставаме едно празно рамче во центарот кај матицата. Матицата го полага со јајца. После четвртиот ден веќе имаме млади ларвички на возраст од 6 до 12 часа. На тоа се води исто така евиденција во текот на денот во кој период матицата има положено јајца, за да знаеме кога да пресадиме, дали на сабајле или попладне, со цел да нели бидеме да дојдеме до тие ларвички кои што се најмладите. Добро е што во оваа кошница нема друго отворено легло. Ги има само тие, да кажам, 200-300 млади ларвички. Кога ќе пукне јајцето, значи кога се создава ларвата, тие се обилно хранети. Бидејќи нема друго отворено легло овде. Овде га се наоѓа 13 ланструтови рамки, од кои 11 со затворено легло. Тие се обилно хранети. Откако веќе ќе ги имаме ларвичките, го имаме оној процес на пресадување, кој што го спомнав предходно. Пред да пресадиме, во истиот ден, пред да се пресади, барем 2 до 3 часа ни е потребно да ја изолираме матицата од малиот со големиот дел. Значи, големиот дел да биде независен од матицата, да нема присуство на матица. Откако ќе изолираме, тогаш го добиваме стартерот. Значи. После 2 до 3 часа од изолација, се пресадува и се стават пресаданите ларви. Нормално се стават на ферумнисување прво, како што спомнав, истиот процес е со млечот, се стават на ферумнисување и се пресадуваат и се стават во стартерот. После 24 часа од пресадувањето, значи наредниот ден, и лимот со кој што сме изолирале матицата од големиот дел го отстрануваме, а доле на подницата ставаме, значи, една блокада во која што челите ги насочуваме да поминуваат во средниот дел кај матицата покрај решетката во големиот дел. На тој начин, со ова насочување на излетничките пчели и преминувајки од малиот во големиот дел, се шири феромонот на матицата и е присутен. На тој начин го имаме одредувањето на матичњаци во присуство на матица. Матичњаците се хранат споро, обилно се хранат. После 10-ти, најкасно 11-ти ден од пресадување, веќе имаме зрели матичњаци. Овие зрели матичњаци, значи, можеме
да ги искористиме, да ги ставиме во изолатор, од каде што ќе се изведат млади неоплодени матици. Можеме да ги искористиме како матичњак во за во оплодници кои што се состојат од рамки со затворено легло или пак како матичњаци да ги продадеме. Кога се работи со матичњаци треба да внимаваме најмногу на назрели матичњаци, најмногу на температурата, не толку на потресите, бидејќи тие се веќе оформени и не се толку нежни во однос на потреси, меѓутоа се нежни во однос на температурата. Добро би било да имаме инкубатор во кој што ќе одржуваме температура од 35-36 степени со цел да нема преладување на матичњаците при распределувањето во оплодниците. Добро, на ова видео веќе имаме значи зрели матичњаци. На тие зрели матичњаци треба да имаме една така наречена завеса од пчели, значи да бидат добро одледувани, греани, негувани, значи вака изгледа една рамка со затворени зрели матичњаци. Се случува многу често да оние кои што нели пробуваат за производство на матици, се случува многу често да излезе некој матиш, некоја матиц од матичњак порано, од икс причини. И сега, за да не ги разруши останатите матичњаци, бидејќи матицата од излегување виднашка сака да ги сруши останатите матичњаци, би било добро да ставаме изолатори. А ако немаме изолатори, постои друг начин. Можеме со помош на многу едноставен и ефтин начин, можеме со помош на алуминиумска фолија да ги обвиткаме матичњаците и да оставиме простор само на врвот на матичњакот. Преку таа алуминиумска фолија не може матичњакот да биде струшен од страна на матицата. Може да се изведат матици и тие да имаат борба, меѓутоа не можат да ги срушат матичњаците. Тоа е ефтин начин и една убава досетка, која што може да си ја примените и вие. Како што спомнав, зрели матичњаци можеме да ги продаваме. Се пакуваат во вакви стиропорни изолатори. Исто така, се прави, откако ќе имаме зрели матичњаци, се прави контрола за квалитет, но и количина на матичен млеч. Ако имаме остаток во дното на келијата матичен млеч, кој што не е искористен, и тој матичен млеч нема да се искористи повторно, бидејќи ларвата, бидејќи матицата, односно матичната ларва, додека е ларва, користи млечот, а потоа кога е во време на кукла, значи не го користи, туку само созрева. Ако имаме остаток на матичен млеч, тоа значи дека имало доволна количина на млеч, и дека таа непречено може да се развие во репродуктивно способна квалитетна матица. На 16-ти ден или наредниот ден веќе имаме изведено неоплодени матици во тие кафези, односно изолатори. И тие неоплодени матици можеме да ги искористиме за формирање на мини беби оплодници. Тие мини беби оплодници се формираат само со пчела, се состојат од мали рамчиња. Тој мини оплодник е поделен на два дела, голем и мал дел. Во малиот дел се ставаат пчели, а во големиот дел над рамките се става тесто. На тој начин, значи, се подготвуваат за ставање, значи се става тесто рамчиња и се чекат пчелите. Најдобро е пчелите да ги подготвиме 24 часа порано. Се тресат пчели од рамки со отворено легло од други семејства.
во еден пакет или тело со вентилација. Например, ако сакаме да направиме 30 топлодници, доволно е да истресеме околу 10 рамки, 10 рамки. Откако ќе истресеме, откако ќе го имаме пакетот со пчели, го ставаме на ладно и темно место 24 часа без храна. Зошто без храна? Целта е пчелите да огладнат, за да кога ги полниме оплонациите, треба да бидат тромови и гладни. Со една единствена цел, многу полесно ги прифаќаат матисите и многу полесно се социализираат со матисата. И се додаваат, значи, 300 грама пчели во овој мал дел, се затвараат, 3 дена се чуваат на темно и ладно место. Потребно е оплодникот, како што гледате на фотографиите, да има вентилација нормално. Пчелите од малиот дел преминуваат во големиот дел каде што е тестото, заедно со матисата, се хранат со тестото и почнуваат со градење нели на рамчињата. Третиот ден по пладнето се ослободуваат. Можеме да ги распределиме како што е на оваа фотографија, во еден топлоден центар кај нас, линеарно, каде што не ни зафаќа многу место, тоа е предноста, меѓутоа недостаток е што има залетување на матисите, поготоа при време на ветар. Без разлика што имаме разни бои, значи постои залетување. Добро е вака да се бидат поставени, бидејќи се работи исправено, значи побрзо се контролираат оплоднаците, меѓутоа единствен проблем е што има залетување, може би треба и тоа и го практикуваме сега, да бидат малку со поголемо расстојање. Вториот начин е, како на видеото, се распределуваат во неправилна форма, со цел да нема залетување. Добро е да бидат поставени во сенки, значи да не бидат целосно изложени на сонце, бидејќи многу тешко ја одржуваат микроклимата во нели малите, во малиот простор. Тоа е едниот начин на формирање на оплодници со помош на неоплодени матици. Другиот е формирање на оплодници. Јас работам со троделни рамковни и петоделни рамковни оплодници. Троделните оплодници ги формирам со една рамка затворено легло, една рамка мед и додавам зрел матишњак. Истите најдобро е да се транспортираат на 3 км подалеку од основниот пчеларник, од каде што ги земаме нели рамките, бидејќи дел од пчелите ќе ни се вратат во основните друштва. Најдобро е да се транспортираат. Ако не се транспортираат, дополнително треба да истреснеме една рамка со отворено легло со пчела во тие плодници и додаваме нормално зрел матишњак кој што наредниот ден ќе се изведе. Петоделните оплодници ги формираме со две рамки легло, една храна и на исти начин како преходниот. После третиот ден од поставување на матичњаците во оплодниците се прави контрола на изведеност. Дали е правилно изведен матичњакот? Вака изгледа, значи, правилно изведен матичњак, во кој што матицата слободно е прифатена и слободно се движи помеѓу пчелите. Од туку останува само успешно нели да се врати од оплодување. За да имаме успешно оплодување, матицата излегува на петиот ден, значи од
незиното изведување. Помеѓу петиот и деветиот ден веќе има феромони и е спремна за незино излетување и спарување. Спарувањето се спарува со отприлика 15 до 20 трутови. Ќе спомнам нешто за трутовите, дека основна функција е спарување на матиците, но имат и други функции, како што е одржување на микроклимата во кошницата, давање на работно расположение кај пчелите. Многу битен момент за да имаме добро спарување е да формираме трутовски семејства, кои што ќе бидат во близина на оплодната станица. Тие трутовски семејства се формираат во период, значи се формираат најмалце барем месец дена пред да имаме млади неоплодени матици. Зошто? Бидејќи од јајце до изведување на трутот потребни се 24 дена. Од изведување на трутот до на 8 до 10 ден он прави едно излетување општество околината, а после 12-тиот ден е тој полово зрел. Значи потребни се скоро 40 дена да трутот биде полово зрел и да имаме нели трутови спремни за спарување на матиците. Колку за отприлика 200 до 300 за отприлика 300 оплодници потребно е да направиме 10 трутовски семејства. Тие трутовски семејства се формираат со најмалце 2 до 4 трутовски рамки. Тие трутовски рамки значи се оставаат да нели излезат, спаѓаат под посебен начин на одгледување тие семејства, затоа и се трнати и на страна, значи во близина на оплодниците. Битно е да направиме една пресија од или притисок од трутови. Колку имаме поголем број на трутови или така викано ефективна големина значи, на трутови. Колку е поголем број на трутови, толку поголем избор, односно толку поголема масовна селекција имаме, бидејќи секогаш во природата се спаруваат само или ги спаруваат ченките само оние најдобрите, најјаките трутови. Значи, и за да имаме добро спарување, значи, потребно да имаме таа пресија. За да имаме исто така матицата кратко да се спарува, значи, ако е во близина на тоа трутовско збирно место во кое што влегува матицата за спарување, може да се случи за 5 до 10 минути во еден ден матицата да наполни сперматеката и да се врати назад со слабен белек, односно со остаток од трудовскиот орган. После 24 часа од пчелите го чистат, значи тој белек и матицата почнува да полага јајца после 2 до 3 дена. Се случува значи на 9 до 10 дена веќе да имаме пронесено матици. Али за да имаме значи такво брзо спарување, треба да имаме во близина трутовски семејства. Тие трутовски семејства не се случајно избрани, него од посакувани особини, бидејќи знаеме дека се пресносители на генетски материјал од матиците, да бидат во близина. И исто е битно да трутовското збирно место да биде во близина. Значи се бираат тие места да бидат во долина, значи да не бидат изложени на ветер. Така да ние ги имаме најдено тие и пикирано тие трутовски збирни места и таму ги носиме нашите оплодници и тоа го работиме ве 4-5 години и навистина значи од година во година ни се подобрува процентот на оплодување на матиците. Откако матицата ќе биде оплодена после 12 до 15 дена од изведување, правиме контрола дали има јајца или ларви во оплодникот. Дотолку има јајца и ларви, се наоѓа матицата, се бележи со соодветната
боја за годината. Матицата ја фаќаме значи за крилца. Ја одложуваме на показалецот, исто помош на палецот ја држиме за трите нозе. Ни се ослободува едната рака за да можеме да ја маркираме. Значи овдека сум видел дека има јајца. Ја фаќаме матицата. На показалецот, исто помош на палецот да држиме за трите ножиња. Исто така, друг начин е, можеме да ја фатиме за трупот. Значи, како што е сега на случајот, за трупот, значи и матицата. Со цел да не ја повредиме. Добро е да се вежба на трутови. Имаме... Треба да имаме осет при оваа работа. Е сега, откако ќе ги бележиме матиците, ние ги враќаме повторно во оплодници. По тие оплодници дополнително седат 7 до 10 дена. Зошто? Се до овој момент додека не покажат затворено легло. Со помош на контрола на затвореното легло, се гледа капацитетот на носивост, но и компактност на леглото треба компактно, здраво значи. И ако имаме компактно здраво легло, добра матица, тогаш можеме да ја спакуваме, да промениме наши матици во нашиот пчеларник, да произведеме нови ројеви или пак да ја продадеме. Овие оплонаци со кои што работиме, ова е друг тип на оплонаци, се состојат од едно тело поделено на два дела. Во едниот дел и во другиот дел имаме три помали рамки кои што состојат една лангструктова рамка. Тие рамки, пред да почнеме да ги формираме оплодниците, ги поставуваме 20 дена во основните семејства. Зошто 20 дена? Точно знаеме кога ќе имаме зрели матишњаци. Дента кој ќе имаме зрели матишњаци, кој ги формираме оплодниците, тие рамки треба да бидат со затворено легло пред изведување. Во времето кога се веќе нели 3 дена затворени, дел од леглото се изведува, се прави простор во меѓувреме додека матицата се оплоди во тој период од 9-10 дена, тоа легло е веќе изведено. Се прави простор на матицата да полага јајца. Но и оплодниците секако се полни со пчела. Овој оплодник исто така има можност оваа преградна дацка да се отстрани и да се спои. Кога спојуваме, добиваме 2,5 лангструтови. Кога имаме ваков оплодник споен, со наредниот донейзе, можам да вршам исто така спојување, но сега во вертикала. Ставам оплодник врз оплодник, бидејќи плодниците ми се мрежести и не се фиксни, правам буквално спојување на оплодниците. Кога ќе направам спојување на плодниците, добивам капацитет на 5 рамковен LR нуклеус. И како така, со млади матици, можам и дел ги зазимуваме. И како така, значи, на пролет многу лесно, значи, можам да ги растурам, да ги поделам и да ги користам нели за производство на матици. После секоја операција, обележување матици или отстранување на матици, се води евиденција, значи што го правам тоа на капакот на овие оплодници. И ако сакаме да вадиме матици, мораме да имаме во истиот ден зрел матишњак. Значи, точно треба да се знае кога се вадат матиците и во тој ден да имаме зрел матишњак. Ја вадам матицата, во истиот момент буквално ставам матичњак. Значи не чекам 24 часа да поминат, туку
постем 15-20 минути, половина час, во зависност колку плодници треба прегледам, веднаш кидам во финишерот, вадам матичњаци и ги распределувам. Меѓутоа, распределувам секогаш зрели матичњаци. Ден пред изведување. На тој начин, прифатеноста и изведеноста е висока. Откако, нели, ќе ги имаме овие обележани матици, тестирани матици, секако работиме со нашата автохтона популација на медоносна пчела, Apis mellifera македоника. Истата таа треба да ја запазиме, бидејќи наша автохтона, и да ја подобриме, да се грижиме за нејзе, да не дозволиме да се случуваат хибридизација нејзина, бидејќи не ги знаеме последиците што ги се случат од тоа, се пакуваат во вака во, нели, во кафези со 7-8 пчели работнички, и како така во кафез може 3 до 4 дена без никаков проблем да бидат во кафезот до нивна нели инсталација. Истите тие матици можем да ги користиме за формирање на нови роеви. Роевите се формираат на следниот начин, значи ги формираме со земање на рамки од основните друштва. Ги формираме со 3 рамки затворено легло, 2 со храна, сите рамки полни со пчела и млада оплодена бележана тестирана матица. Сето тоа е во пакет со вентилација, безбедно за транспорт. Матицата е во кафез над рамките со цел да ја заштитиме при транспорт или при возбуда на пчелите да не се случи да ја заклубат. Некоја фотографија од тоа. За да имаме вакво интензивно производство, необходни се подготовки во зимскиот период. Значи, подготвуваме голем број на рамки, на тела, на пакети и така натака. Поддршка имаме од целото семејство, од најмалиот член до највозрастниот. Секако тука сакаме и знаеме тоа многу често да го правиме, поготово татко ми, да принесува делот неговите знаења на неговите внучиња. Со надеж дека може би некој од нив ќе продолжи. Јас тука би завршил со мојата презентација. Секако ќе ја дополниме со дискусија од ваша страна и со прашања. Добро ме познавате, секогаш ви стоам на располагање, на расположение за било што, врска со било каков проблем во областта на Челев. Ви благодарам. Почитувани колеги, му благодариме на нашиот предавач за убавото предавање кој на нему својствен начин, хронолошки, не го презентира целиот процес за производство на матичен млеч и матици. А сега се разбира со прашања, исклучиво на темата, да го дополниме ова предавање. Повелете, кој бара збор. Се надевам дека беше инспиративно и ќе побуди голем интерес, така да повелете. Прашање за колегата. Повели, Ѓорги. Јас сум Ѓорги од Струмица, што ме спомна и во самото... Само малку поблиску, ако сакаш погласно малку. Јас сум Ѓорги од Струмица, што ме спомна Иван пред малку во предавањето. Работиме со него веќе подолго време, 10 години во Макби, во селекција на македоника, на нашата македонска пчела. И ме интересира дали размислува за оплодна станица во Македонија со квалитетни трутови, или дали во друг правец му се размислувањето, дали планира да набави опрема за вештачко оплодување на матици. Тоа во Македонија нема се уште и се надам дека
во брзо време некој ќе се сети тоа да го направи. Благодарам. Благодарам, Ѓорги, на прашањето. Мислам дека како институција треба да има некоја институција која што треба да се земе за обврска да има вештачко семенување на матици и да биде задолжена за подетална селекција. Ние како пчелари, како производител на матици, мене ми е доволно да внимавам во мојот пчеларник, да вршам една така наречена масовна селекција со избор на мој генетски материјал, нели, и мој произведени трутови. Доволно е да го вршам, значи, овој начин кој што сега го работиме. За она вештачко семенување, мислам дека потребно е многу повеќе време, ангажман, потребна е институција, луѓе кои што ќе го работат тоа, значи обучени луѓе. Јас иако сме имале ние и обука за вештачко семенување, би тоа е за мене како комерцијален пчелар, кој што произведува и сака да продаја матици, значи за мене е неисплатливо тоа да губам многу време околу тој ангажман во врска со вештачко семенување на матици. И не сметам дека е само тој начин за да се дојде до генетски квалитетна матица. Значи, може и на овој начин кој што со пресија на трутови, значи, да се дојде до посакуваната посакувана генетика. Така да не сум размислувал за вештачко семенување, барем сега во брзо време. Дотолку се јави можност, ако не се приклучи уште некој член во нашето пчеларење, може би си ја земал и таа обврска. Меѓутоа, сега со овој капацитет на луѓе кои што ги имаме за работа, ќе продолжиме со ова што го практикуваме до сега. Друг за прашање повеќе. Ане, иди донеси тоа слушалките. Иди го слушај. Има прашање до предавачот, како се формираат трутовските семејства? Димитар од Пекчево. Трутовските семејства, поздрав за Димитар, трутовските семејства се формираат крајот на март, почеток на април месец. Се поставуваат, значи, рамки без сатни основи, само на сатоношњата, доволен 1 сантим, колку да се даде правец, нели, да на пчелите за изградба на трутовското саке, и се поставуваат во центарот помеѓу рамките со легло. Во стартот се поставуваат една по една рамка, и сега добро би било да имаме на залиха, значи, веќе формирани трутовски рамки од рам градежници, например, и да ги чуваме за рано на пролет, да пчелите, нели, не ги градат, туку веднаш да може матицата да ги полага со јајца. Се поставуваат од 2 до 4 рамки во едно целно семејство во центарот, значи на леглото. Секако тие трутовски семејства се подложни на поголема инвадираност од варуато, од крнежот. Затоа потребно е постем тоа да се таму имаме поголеми третмани за да го сузбиеме крнежот. Значи на тоа треба да се внимава. Отприлика, значи тоа е, значи се поставуваат отприлика крајот на март, почеток на април месец со цел за во мај месец да имаме полово зрели трутови. Добро, друг да праша. Еве ја да прашам. Ме слушате? Да, повеќе. Процент на прифатеност на матичнаците, значи на почеток, на средина и на крај на сезоната, дали имате податоци? И за матичниот млеч, која доза за возрастни и која доза за деца за дозирање? И од кога може да се почне кај децата да се дозира?
во однос на прифаќањето на матичњаците во стартерите, ако е добро подготвен стартерот, значи нема разлика дали во однос на дали е напред, назад или во центарот матичњакот. Значи ги прифаќаат и градат подеднакво на целата рамка. Во однос на за млечот се конзумира од 0,33 до 0,5 милиграма, значи дневно возрасен човек. Годишно по некоја европска литература од 120 до 150 грама годишно просечно, значи по човек. Е сега во азиските земји, во Кина на пример, таа количина е до половина килограм годишно на човек. Така да нема, значи, некоја определена граница за конзумирање на млечот. Нормално, значи, да биде пак во граница, али отлика така стојат работите. За деца, обично во комбинација со мед, меѓутоа медот, знаеме дека алергенс, така да детето треба да има претходно проводно мед. Ако не е алергично на мед, тогаш на млеч, од млечот многу потешко би било, значи, помала е веројатноста, и се комбинира во соодност 1 грам млеч на 100 грама мед. Значи во 1 килограм мед, 10 грама матичен млеч. И под прашање, дали после одредена употреба на млечот се прави пауза или нема потреба од пауза? Не, подобро е континирано да се конзумира. Млечот треба да го сватиме како на еден начин додаток во исхраната и навика да се има исто како медот буквално. Значи не е лек, не е хемија, не е терапија каде што треба да се прават, не знам, паузи. Да се конзумира континирано. Не, во смисол да не предизвика хормонални прометувања ако се користи во големи количини, на пример кај жените може да така да случи, ама не кај нас нема навика, значи толку да се конзумира, значи не. Како што кажав, половина грам, од 0,33 до половина грам возрасен човек. Годишно доаѓа од 120 до 150 грама. Ало. Друг за прашање? Еве, ја сакам. Ајде, повели. Благодарам за предавачот. Ме интересира дали и колку е точно матичниот млеч, ефикасноста на матичен млеч, колку време? И дали знае нешто за трутовски млеч? Ефикасноста на млечот, значи ако добро го спакуваме и ако го чуваме како што треба, значи во замрзнувач, што спомнав и до 2 години има рок. Значи нема промена во хемискиот состав ако се чува како што треба, испакува. Тоа е за првиот дел. За вториот дел, тоа не е трутовски млеч, туку русите, најчесто во Русија и во Украина го произведуваат, тоа е така наречен трутовски хомогенат. И тој трутовски хомогенат е по својства и физички и хемиски е многу сличен на млечот. Физички може не, меѓутоа хемиски е сличен на млечот, ги има истите состојки, меѓутоа не во тој соодност кој што ги има во самиот млеч. Има технологија како се произведа тој трутовски хомогенат и исто така тој производ може да го конзумираат луѓе. Сигурно Душан има некоја информација за трудовскиот хомогенат и затоа и ме прашува, значи, главном, на кратко, тоа е Душан. Благодарам. Добро, друг да праша. Има прашање од Миле. Дали може на трудници и ако може, на која количина се додава матичен млеч? Значи, може. Види, сега, јас сум пчелар, сега, знаеш, вакви некои ептен прашања околу медицина, не сум стручен за таа област, ја како пчеларом кажувам сега, значи од моји така информации, меѓутоа за трудници знам дека може, се конзумира нормално како секој возрастен човек што конзумира од 0,33 до 0,5 грама, милиграма, извини, дневно, иначе помага
за добивање на млеко и така натака, значи за развивање на хормоните кај жената. Така да може, без проблем, може да конзумира. Да, да. Еве како што рековме, значи прашањата треба да бидат конкретно на, на темата што беше изложена, односно производство на матичен млеч и матици. Мислим да се задржиме точно конкретно. Затоа го прескокнав, тој дел го прескокнав со придобивки од, од конзумирање на млечот. Да. Значи да направиме на дополнување точно конкретно на, на темата. Повелете. Има ли некој за прашање? Има Трајче, Трајче Дечевски, да, ја го дигна рака. Повели Трајче. Да, благодарам. Јас имам едно прашање. Дали имате приметено, Иван, во друштвова што ги ангажирате за финишери, дали тие се исто толку продуктивни во однос на мед како и другите, или има помалку се продуктивни? Благодарам. Нема разлика во однос на продуктивността на мед во оние семејства каде што произведуваме млеч и нели семејствата за, за мед. Значи, да кажам, значи не се коси едното со другото. Значи, независно е производството на млеч и мед. Бар ние кај нас немаме приметено во производството на млеч, дека е намалено производството на, на мед. Не. Дури помагаме на тие пчелни семејства, бидејќи се силни пчелни семејства, да го лагеруваат млечот, нели, да се, да се трошат и да имат подобро работно расположение, да не размислуваат на, нели, на, на, на роење. Така да и во тие семејства кои што пресадуваме, нормално немаме можност да, да се изрои. Например, во на семејство каде што сме го ставиле само на мед и има голема можност да, да влезе во роедбе навод. Така да не сум приметил некој разлика, дека намалена медопродуктивност. Да, имам едно прашање, јас, ако може. Се слушаме? Да, да. Значи, кога рековте за формирање на трутовски семејства, дали е пожелно да бидат тие од истиот генетски, мислим, од истиот генетски материјал, да речеме, односно истата крвна група што е во, во пчеларникот, или подобро е да се од некои други пчеларници, мислим, ради оплодувањето, пошто знаеме дека обично пчелите, обично матиците настојуваат да оплодувањето го вршат дури до 5 км идат на друг некој пчеларник. Што мислите вие за ова? Матиците се спаруваат со најблиското, во најблиското трутовско збирно место. А трутовите се тие кои што идат и до 10 км за да влезат во тој, во, во таа трутовска ареја, значи. Така, значи не се исти трутови од тоа се од тоа пчелно знаеш, така ли? Да. Не, значи многу е мала веројатноста да се создаде хибрид. И добро е да имаме повеќе линии, значи. Точно треба се знае, значи од која линија се произведува матици, а од кои линии, тоа се последни линии кои што произведуваме трутовски семејства. Така да, да нема допирна точка со таа линија од каде што преседуваме ларви за матици. Да, тоа ми беше изборот, значи не, се, не е од таа линија, така ли, да? Не, не, мора да има различна линија, меѓутоа матицата, ако е во можност, значи таа се спарува со најблиската локација на трутовското збирно место. А трутовите се тие кои што и се нормално, нели, подобри летачи за разлика од матиците, и тие се тие кои што буквално чекаат и летаат во, и летаат во на поголеми дестинации. Много хвала. Има прашање од Сашо Белјановски. Како менува стара со млада матица и во кој период од годината? Јас ги менувам многу едноставно матиците. Буквално ја пронаоѓам старата матица, ја ликвидирам и ставам нова во истиот момент. После 5 до 7 дена правам контрола дали е прифатена. Ако е прифатена, нели немаме матица, тогаш е се во ред. Ако не е прифатена, има веќе затворени матичници на седмиот ден веќе или пред затварање, ги рушам тие матичници и ставам нова матица. Лесно ми е да променам матица, значи не правам
двојне на старата пчела со младата пчела, па да ставам нели млада матица во кај младата пчела, па потоа да ги спојувам, многу време ми одзема тоа. Значи, јас ги едноставнувам работите, за да работам побрзо. Значи, со таква бројка, значи, мора да се работи брзо. Инаку матиците кои што ги ликвидирам, не ги гмечам на кафе, туку ги топам во 96% алкохол. Значи, старите матици топете ги во 96% алкохол. На тој начин ги изолирате феромони на матица. И што правам, значи, може би има 50-100 матици во литар алкохол, значи се прави како тинктура, значи од матици, каде што се изолира феромон на матицата. И можеме тие да тој изолиран феромон кој што се наоѓа во таа течност во алкохолот, можеме доволни се 4-5 капки на едно платно и ги поставувам како мамка за нели за роеви, но исто така во овие мини беби оплоднаци, поготоа во летниот период, ги поставувам тие, да кажам, мали платна во внатре во оплодникот. Зошто? Зошто се случува кај беби оплоднаците да матицата при излетување на спарување, за спарување да излетува со пчелата. И не се враќа после ниту пчелата, ниту матицата. За да ги задржам пчелите, да не излезат со матицата, ги поставувам тие платна на кои имам накапено, значи, од изолираниот феромон на старите матици. Ете, и тоа го, така го работиме. Кај оние мини беби оплодници. Значи, за да не ни бегат пчелите. Добро, ова е еден момент. Има прашање од Батеване. Кои се растите карактеристики на Апис македоника, дали се утврдени и дали се мерат? Кубитален, тометален индекс, должина на рилица, фемур, бедро, восточна плочка и слично. Поздрав до Батеване. Секако дека има и морфометриски и молекуларни ДНК разлики. Должина на крила, на јазик, од вид до вид, значи, има разлики. Сега може би во некој вид не се големи разликите. Меѓутоа, нас што ни менува тоа? Значи, ако нашата пчела е адаптирана на овие простори и е научена на овие цветници, на нашата медоносна флора, тогаш зашто ние да земеме, не знам, пчела со подолг јазик или поголеми крила, нема потреба. Главно, тоа би скоментирал. Не би можел повеќе да одговорам на ова прашање. Има ли уште некој? Андрејчо. Ајде, Андрејчо, повели. Ја би сакал две прашања. Дали во роева состојба, ако начека некој сандак, може да го користи за млеч? Обично, некои пчелари, кои ќе начекаат роев сандук, го користи за производство на млеч. И второ прашање, ме интересира, кој е просекот на вадењето на млеч од една келија? Просек, мислам, просечно, колку грама вади, да речеме, од 10, од 20 матичњака и така натака, како производство. Која е таа количина и колку тежи од прилика некој си просек? Така, така, јасно. Добро, Чичко Андреја, фала ти. Да. Види, просекот е од 3 до 4 матичњака, 1 грам. Значи, од прилика на нашите ленти од 35 нели дрвена лајсна вадиме најмалце 10 грама матичен млеч. Значи 10, 12, 15 грама матичен млеч.
Инаку, може да се искористи нели пчелата кој се облегува во роев нагон за искористување за, за како за стартер, значи можеме да искористиме. Не сум практикувал, можеби некогаш сум го работел тоа, ама сега не практикуваме така. Секогаш гледаме да не биде организирано и онака како што сакаме ние да биде. Да не дозволиме да влегува да, се случува тоа. Да, да, ова са изузетни случаи, роеви, ова, она и да. Така, али... Пракса може. За аматери и некои други може да искористат. Може, пракса може. Да. Тој смисъл. Инаку за количеството на меч, таа е значи количината на меч. Много хвала, много благодарам за одличното предавање. Хвала ти на тебе, секој добро. Ајде, добро. Има прашање од Благој Ченедовски до предавачот. По колку ларви става во стартерот? Во стартерот, во зависност од јачината на стартерот, може да се ставаат и 70, 80 ларви, 100 ларви. И сега ќе рече некој, тоа е многу. Значи, во стартерот ни служи таа маса на пчели служи само за да се стартуваат тие ларви, а потоа истите тие се распределуваат во повеќе финишери. Во зависност од капацитетот на стартерот, толку и ларви пресадувам. Најчесто пресадувам 70 ларви. 70 ларви, значи ги стартувам во еден стартер, а ги распределувам во два финишера. Една информација до предавачот ја на YouTube, значи на стримот има 47, рекорд беше 50 и нешто, а сега е 95, значи на Zoom, значи секое време околу 150 слушатели имаше на стримот. И мислам на предавањето. Така да беше доста посетено. Еве сега најново прашање. Да. Интересно значи... темата и предавањето, затоа и очекувано беше и присуството. Голем интерес предизвика, така да е 150 и нешто. Значи, еве има прашање од Драги Павлов до предавачот. Во кое време од формирање на нуклеус најкосно може да се додаде матичник или оплодена матица? Најкасно. Да, така кажа прашањето. Значи, во кое време од формирање на нуклеус најкасно може да се додаде матичник или оплодена матица? Најдобро е да се формираат, односно да се додаваат матичњаци веднашка непосредно од како сме ги формирале. Значи, например, оплодникот или нуклеусот го формираме со рамка со затворено две легло, не е битно мед, да не чека наредниот ден, него јас додавам веднашка матичњак. Веднаш ќе додавам матичњак. Значи, не се чека, не знам, 6 часа за да обезматичи, доволни се 15 20 на минути да старата пчела излезе од тој оплодник и да се додаде матичњак. Тие веднашка знаат пчелите дека немаат присуство на матица. Уште во првите 10 на минути веќе тоа друштво знае дека нема присуство на матица. Така да не чекаме, да не чекаат премногу наредниот ден, бидејќи наредниот ден не само што знаат дека нема матица, туку повлекуваат и нивни матичњаци. И тогаш потешко ги прифаќаат нашите додадени матичњаци. Матичњакот исто така кога го додаваме, треба да го додаваме значи во меден венец, значи да биде приближен до легло, значи да не биде сум гледал додаваат матичњаци буквално од дозгора на споени со рамконостачите. Значи не на дрво, него се додава под медниот венец залепено до леглото. И тоа се прави, значи, непосредно, после 15-20 минути, половина час. Јас, пример, не гледам толку на време, бидејќи формираме 20-30 оплодници, имам доволно за да очистам еден стартер, веднашка, откако ги формирам тие оплодници, веднашка ги распределувам матичњаците. Повторно, продолжувам. Други оплодници, формирам 30, додавам одна, после тоа се враќам на нив, додавам матичњаци.
Има прашање од Батегоне. Зашто на стартерот тресеш чели и што добиваш од тоа? Једно подпрашање, колку време го користи стартерот? За колку турноси? Се тресе пчела во случај да немаме доволно млада пчела. Истиот стартер ги користам додека има млада пчела. Значи се користи 10, најмногу до 15 дена. Најчесто 10 пати стартуваме, потоа ги не ги освежуваме, значи со со нови рамки, со затворено легло и слично, туку оставам матишњак да се изведе. Значи 10 дена ги користам, става матишњак завршено со тој стартер. Тоа семејство се изведува матица, ако се оплоди во ред, ако не, додавам оплодена матица. И почнувам со формирање на друг стартер. Инаку тресеме пчела за да дополниме со пчела во случај да нема пчела. Имаш уште едно прашање од Батеване. Родена матица во бебиот плодњак, дали морфолошки успешно созрева за да се спари како солидна матица? Извини, уште еднаш прашањето? Пошто не го читам. Значи, родена матица во беби оплодњак, дали морфолошки успешно созрева за да се спари како солидна матица? Значи, ставена родена матица, ако ние одедуваме матица во оплодник, нормално таа нема услови за да биде добро развиена. Меѓутоа, ако поставиме неоплодена матица од финишер или од стартер, од спремно семејство, за таа намена, таа родена матица во беби оплоднакот нема да има никаква разлика во однос на нејзините квалитети, во однос на нејзината репродукција. Бидејќи таа како матица е оформена, битно е сега само нејзиното добро спарување. Откако добро ќе се спари, таа се враќа назад. Во зависност од просторот и капацитетот на просторот кој што го има, ќе ги изнесе нејзините квалитети. Значи, во однос на она дека во мали беби оплоднаци не може да има добро произведена матица, тоа не е точно. Значи, ако имаме добро произведена матица, ако имаме добро спарување, нејзините квалитети може да произлезат нормално понатака во семејството, не во оплодникот. Нормално дека во оплодникот има мал капацитет за нејзина за изложување на нејзините перформанси, така да ако оставиме во нормално семејство со доволен простор, ќе се биде нормално, значи квалитетна матица. Не, ова смисол на тоа што матицата далеку помалце добива оброци на млеч во помалите оплодњаци во однос на поголемите оплодњаци, кои што имаат повише рамки, например, две рамки или три евентуално. Во тој смисол, да мислам дека прашува Батеване. А да, јас така сега ми текна на тоа. Ама мислам дека тоа е краток период во кој што матиците се чуваат во тие оплодници. А иначе, до предоплодување, тие матици се хранат комбинирано и со, не само со млеч и со мед. Значи, таа тогаш во тој период пред спарување таа слабе е. Битно е после спарувањето да бидат нели добро негувана од страна на пчелите и хранета. Меѓутоа ние не ги држиме во тие оплодници, него ги додаваме во нормални семејства. Во силни или ги менуваме или не е битно. Млечовот имаме ние. Има ли уште некој? Да прашам. Славнина и Батеване, да те мутираме или сакаш некој прашање да поставиш? Гледам дека си вклучен. Босанац, како викаше да Милковиќ вика? Па дај ти своје мишљење. Не, ја не мислим као он што прича. Не, ја не мислим тако, ја не мислим вако. Али ја мислам другаде, ја почитувам туѓо мислење. Ја почитувам се другите што кажуваат и јасно ми е.
Ja sakam da kažem nešto što je možda uvjeto, ne znam kako me shvaća tamo. Bebe, ona ne može pčelite da ima dovoljno mleć, ne može da se hrani ta somet koja i tamo i med nema. Jednostavno i to pčelite treba da go dadat. Tije se prvo malku po brojku, to je suštinata. 150 do 200 pčeli ne prava hrana na dobro rastenje na mlada matica. I to zato to je suštinata. Ja se izvinjavam, ja ne sega, go pozdravujem, ja Ivan, go obožavam, ja znaje, učestitam ja za predavanje to uspešno, sreden, ubav pčelarnik, čestitam. Mene mi je drago što je i sven na matica, da bi kažem iskreno, ama ova njegovo to združenje nekako ne mi se dopađa, da bi kažem najiskreno. Mislim da kad Duri Bef iznenaden, kako bi biše čudno, kako ljudje to ne shvatili, kako se dodava nespareni matici. Da li go naučite to od Strumica kako se dodava u sred? Grcija ni objasnujeće da ga ne trebalo da dodava nespareni matici. Ja ne znam da li se nauči on kad dodava nespareni matici. To mu je bauk ili neko. A dvije ste, evo ti dodavaš na ramke u sekunda, znači majstor virtuos je to, da na ramka izvadi matica, staje matica. To je hrabar čovjek koji što ga znaje finesite, jasni mu se feromonite. Što se ketoni, kako isparuvat, što vlijat, znači neka pogleda malce, prenesete i vakvi informacije počesto, družete se. Pozdrav od Batevane, sepak se najubo. Pozdrav. Dobro. Da li ušte ima prašenje? Da, praša, ili pa da privršujeme dokoliko nema prašenja, pošto je skoro 2 sati više. Ako ima neko konkretno nešto da go praša, Ivan Дајиќ. Очигледно дека нема, така да председателе, привршувајте го предавањето. Добро, со оглед на тоа што темата е прилично исцрпена, меѓутоа и добро беше образложена, така да сметам дека сите дојдоле до добри сознанија и уште еднаш во името на сите, значи му се заблагодаруваме со желба да поново се сретнеме на една иста ваква тема или слична. Pozdrav do site. Prijatno. Prijatno. Prijatno.